Шаторска населба во Тревникот пред зградата на владата. По завршувањето на протестниот собир, поддржувачите на опозицијата прво го исчистија местото од големиот број пластични шишиња, а за некого ова беше одлична можност да се заработи некој денар. Потоа започна местењето на шаторите, каде како најуспешни се покажаа поискусните, а добија помош и од заменик председателот на СДСМ Радмила Шекеринска. Лидерот на партијата Зоран Заев вели дека денеска ќе преноќи пред владата, но утре рано мора да тргне за Струмица, бидејќи заради постапката која се води против него, во 9 часот мора да се јави во судот. Најверојатно кај 6 наутро или 5 наутро ќе тргнам, за да можам да го исполнам тоа што ми обврска пред судот и се враќам овде, од овде ќе заминам во клубот на Пратеници во 1:30, каде што имам закажан состанок, па пак се враќам тука. Освен ако не ни изненади премиерот, па оставката ја поднесе, така да само тоа би било причината да го прекинам. Ке дремнете ли вечерва во шаторите или... Најверојатно, ке морамо, типа утре ке очекуват од мене да разговараме за сериозни праша. Ноќаска во шаторите пред владата ке преспијат неколку стотици граѓани. Вела дека ова ќе биде нивен дом, се додека премиерот Груевски не си поднесе оставка. Се додека не си оди за Никола Груевски, останувам овде. Одамна не сте биле на кампување или? Па може да кажем од време на Јена кога бе војник. Останувам одлучно се додека Никола Груевски не одлучи дека треба да даде оставка после се што направи на целиот македонски народ. Се надевам од брзок си ода Груевски, нема да седме многу тука. Пред владата беше монтирана и мала бина, на која се додека трае протестот, ќе има настапи на голем број уметници и активисти. Целта е да покажеме како на културен и достоинствен начин граѓанскиот свет во Македонија се бави со демократија, вели Маријан Заврчанец од граѓанската платформа Ајде. Програмата ќе се договара ден за ден, онака како што наликува на еден камп, на еден протест, спонтано. Во програмата се добредојдени да учествуваат сите граѓански организации, уметници, групи кои што се забават со култура. Ќе има предавања, ќе има музика, ќе има дискусии, ќе има креирање на нови планови. Се со цел да се испрати уште една порака за оставка на владата на Република Македонија. По завршувањето на денешниот собир, сите улици во центарот на Скопје се проводни за сообраќај, освен делот од булеварот и Линденска пред зградата на владата.